Со првиот македонски долгометражен анимиран филм „Јон Вардар против галаксијата“ ќе биде отворено деветото издание на Меѓународниот филмски фестивал Киненова. Новогодишното издание, специјален гост е непознатиот австриски режисер и продуцент Улрих Зајдл, за многумина контраверзен автор и веројатно единствениот што направил проекција на неизмонтиран филм. За престојот во Скопје, Зајдл вели дека ќе го искористи да се запознае одблиску со македонската кинематографија, но истовремено даде краток опус на неговото творештво. Моите филмски примери, тоест моите таканаречени филмски татковци, кои со својот светоглед и со својата уметничка програматика ми беа патокази кои ми ја поттикнуваа креативноста додека учев да станам режисер, ги имам споменато во стотици интервјуа. Создавањето на филмови, вклучително и документарните, е процес кој од режисерот бара да има целосна контрола врз развојот на филмот, исто како и во останатите филмови, со своите контраверзии, експлицитни, морални и етички содржини. За време на фестивалот ќе бидат прикажани проекции од домашни и странски автори од Финска, Австрија, Израел, Словенија, Хрватска, Полска и други држави. Оваа година, за прв пат, покрај проекциите на филмови, ќе биде одржана и работилница за развој на идеи и сценарија за кратки филмови кои се инспирирани од различни случувања и вистински ликови. Работилницата ќе биде водена од истакнатата сценаристка и драматург Ерин Демирцаки од Грција.